Физика за 9-то одделение, трет час. Магнети и магнетно поле. Да ги испитаме својствата на магнетот. Ке искористам предмети од различни супстанци, а заедно ке дознаеме кој од нив ги привлекува магнетот. Па да почнам. Имам една паричка која што веднаш реагираше со магнетот, безопасните игли, пластичното око од играчка не реагира, шајбната се привлече, одам со другата паричка и таа иста реагираше, се привлече, парче платно не реагира, другата паричка, поправо третата паричка и таа реагира, гумена шајбна или гумичка за плин не реагира, нашите денари, 10 денари не реагира, 1 денар не реагира, пластичниот држач за завеса не реагира, пластичната футрола не реагира, накит реагира. Со ова само покажувам дека накитот не е направен од благороден метал, туку во голем процент е изграден од железо. И од тие причини магнетот со него и реагираше. Ова се тие што не реагирале. Помеѓу магнет и ситни железни предмети ќе поставам лист хартија. Над хартијата ќе го поставам магнетот и ќе наблюдувам што ќе се случи. Што забележавте? Сите ситни железни предмети се налепиле на листот од хартија. Експериментот ќе го повторам, но сега наместо хартија ќе употребам една пластична плоча. Над ситни железни предмети ќе ја поставам плочата, а над неа магнет. Потоа ќе гледам што се случило. И овој пат забележувам дека ситни железни предмети се налепиле на пластичната плоча. Експериментот го повторувам, но сега ќе употребам една тенка ламарина. Не можам да тврдам од што е изработена, но штом дејствува со магнетот, знам дека во себе содржи и железо. Над ситни железни предмети ќе ја поставам ламарината, а потоа над неа ќе го ставам магнетот. Подкревам да видам што се случило. И овој пат можам да забележам дека се налепиле на ламарината. На еден магнет ќе поставам картон, поточно ќе поставам една книга. На книгата ќе поставам железен предмет. Сега да наблюдуваме што ќе се случи со предметот кога магнетот го движам од долната страна на книгата. Обесената магнетна прачка на кај мене е свртена со северен магнетен пол. Исто така со северен магнетен пол од друг магнет ќе се доближувам до обесената прачка. Ќе забележам дека бега се врти, ќе го тргнам магнетот и сега ќе се обидам да и се доближам со јужен магнетен пол од истиот магнет што претходно сум го доближувала. Гледаме дека сега ќе се привлечат. Секој магнет има два пола. Северен магнетен пол и јужен магнетен пол. Истоимените магнетни полови се одбиваат, а разноимените магнетни полови се привлекуваат. Под парче картон ќе поставиме магнет, а од горната страна на картонот ќе посипеме со железни струганици. Потоа ќе го повториме истото, само што сега магнетот ќе го ставиме над картонот. Ќе посипуваме ситни железни струганици. Опишете како по должината на магнетот се распределени железните струганици и што можеме да заклучиме? Дека струганиците се распределуваат во линии. Тоа се линии на дејството на магнетните сили и ги викаме магнетни силови линии. На местото каде што густината на магнетните силови линии е најголема,
Магнетното поле е најсилно. Условно е земено дека силовите линии излегуваат од северниот, а влегуваат во јужниот магнетен пол. На два цилиндрични моливи ставам прачковиден магнет. Од едната страна на магнетот се доближувам со железен предмет. Што очекуваш дека ќе се случи? Не само што магнетот го привлекува железото, туку и железото го привлекува магнетот. Забележавте дека магнетот и железото се привлекуваат и кога се на известно растојание. Значи, магнетната сила дејствува на одредена далечина. Освен тоа, таа дејствува и преку хартија, дрво, пластика и некои ламарини. Парче железо и парче челик, кога се во близина на магнетот, добиваат магнетни својства. Парчето железо ги има магнетните својства додека е под дејство на магнетот, додека челикот ги задржува магнетните својства и кога ќе се тргне од дејството на магнетот. Забележавме дека привлекувањето на парчињата железо, односно заемното дејство на два магнети, се врши на известна далечина. Просторот во кој што дејствуваат магнетните сили се вика магнетно поле. Планетата Земја се однесува како голем магнет. Јужен магнетен пол од Земјата се наоѓа блиску до северен географски пол, додека северен магнетен пол од Земјата се наоѓа блиску до јужен географски пол од Земјата. Сега ќе искористам еден прачковиден магнет да ви демонстрирам како некогаш луѓето се уверувале дека купуваат квалитетен прибор за јадење. Во продавниците со себе носеле магнет и оние ножови, вилушки, лажици, кои се привлекувале од магнетот, а потоа се однесувале како магнет, ги купувале зашто биле уверени дека се направени од челик кој што не кородира. Значи, ќе го тргнам овој магнет од овој нож, а потоа ќе проверам дали тој ги задржал магнетните својства. Да, гледам дека ја привлекува ова лажица, исто така реагира и со овој нож, кој што веќе забележав дека реагирале предходно и со магнетот. Значи, да, во тоа време би го купиле овој нож и ова лажица, додека овие други работи би останале некупени, иако не значи дека не се направени од поквалитетен челик отколку тие што реагирале со магнетот. По хемија учевте додека се подготвува храната, таа реагира со околината, сама со себе, а и со садовите во кои се подготвува и во кои се конзумира. Реакциите со садовите и приборот треба да ги избегнеме, затоа што можат да ослободат токсини во храната и да се затруеме. Особено треба да внимаваме на садови изработени од алуминиум, бакар, пластика и други субстанци кои се помалку безбедни. Еден од факторите на реактивност е и температурата. Кога храната е жешка, таа многу побрзо реагира со опкружувањето, отколку кога е студена. Има видови на храна кои сами по себе се пореактивни од другите. Од тие причини треба да бираме прибори за јадење кои се изработени од челик кој не кородира. Домашна задача. Направи едноставен компас. Потребно: сад со вода, парче стиропор или плута, челична игла и магнет. Намагнетизираја иглата и протнија низ стиропорот или плутата, па поставија на површината од водата во садот. Веќе си направил компас. Како и да ја завртиш чашата, иглата ќе зафаќа правец север-југ. Истото ќе го постигнеш ако ја обесиш магнетната игла и тогаш ќе се однесува како компас.